Македонија низ погледот на младите беше темата на која Советот на млади одржа работилница. Еден од најголемите проблеми на младите во земјата е невработеноста, која се одразува со иселување на младите барајки излез во странство. За таа цел се организираат вакви работилници, преку кои младите ќе се стекнат со нови вештини, кои ќе им отворат можности да најдат вработување во земјава. Че највише ние работиме над зголемување на вештините на младите во процесот на вработување, значи ние ги припремаме младите за тој цикл, значи припрема за интервју, припрема за пишување CV, исто така подготовка за тој целиот работен процес. Исто така ние голем акцент ставаме на неформалното образование, бидејќи сметаме дека токму тоа образование представува клучна алка за побрзо вработување на младите и за збогатување на нивните секојдневни вештини. Па така и ова работилница представува како еден брейнсторминг на сите наши видувања и мислења и можности за сите актуелни младински прашања да бидат решени. Советот на млади при општина Штипи понатаму ќе организира работилници на различни теми, се со цел да ги слушне проблемите на младите и да најде начин како да им помогне за нивно побрзо решавање.